духот. На денешната седница на Советот на Општина Битола побаравме неколку точки на дневен ред, меѓу кои едната беше и обшта информација за моменталната состојба со аерозагадувањето во Битола и конкретните мерки што ги превзема Општината во моментот за да се справи со овој проблем. Од моменталната власт предлогот беше одбиен, како некој небитен. Меѓутоа морам да ги подсетам граѓаните на Битола дека предходната година во ова исто време сегашната градоначалничка, значи со истите конкретни барања бараше од Советот да се донесат тие информации и мерки, меѓутоа тогаш беше одбиено од тогашната власт, така да не гледам дека нешто се сменило со промената на власта, гледам дека исто функционира све и никој воопшто не се